Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме сутлијаш. Riz au lait, како што се нарекува на француски, значи ориз и млеко. Тоа е едноставен класичен рецепт кој се подготвува низ целиот свет. Но Французите навистина му даваат елеганција на овој омилен семеен десерт. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 900 милилитри млеко, 50 грама ванилин шеќер, една супена лажица екстракт од ванила, 200 грама ориз, една рака јагоди или друго овошје. Прво ќе го измиеме оризот за да го отстраниме вишокот скроб. Ова е исклучително важно затоа што ќе влијае на текстурата на крајот. Оризот измијте го два пати. Загрејте млеко на средна температура. Не сакаме млекото да проврие, туку да се загрее и да ни овозможи да ги вариме и измешаме разните состојки. Ставете го ванилиниот шеќер и екстрактот од ванила. Измешајте ги и растворете ги. Следен го ставаме оризот и го мешаме. Ставете го млекото повторно да се загрее, но не и да проврие. Во оваа фаза тенџерето оставете го на средно низок оган. Оставете го оризот да се вари на плотната околу 30 минути, внимавајќи да не го мешате премногу. Не сакаме да се ослободи премногу скроб, но мешајте доволно за да не се фати кора и оризот да не се залепи за дното. Извадете го капакот при крајот за вишокот вода да испари и потоа тргнете го тенџерето од плотната кога оризот ќе омекне. Време е за сервирање. Со лажица ставете го креместиот и сладок ориз во длабок сад. Ставаме и малку јагоди сварени во слатка вода пред да го завршиме сервирањето со малку шлаг за дополнителен вкус. Можеби сте го јаделе овој десерт како дете, но никогаш не сте се обиделе да го направите. Овој рецепт е делукс верзија на класичниот училишен рецепт кој го јадат децата низ целиот свет. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели!